7 години поред Македонија добива се полоша и полоша оцена од невладината Freedom House и годинава беше оценета со 4,43. Не така одамна, во 2010 година, Македонија беше оценета со 3,79, што е највисока оцена во последните 10 години. Најголем пат се бележи во извештаите за минатата и за оваа година. Според Freedom House, најкритично во нашата држава се демократското владење и независноста на медиумите, а споредено со извештајот од минатата година, назадување има и во избирачкиот процес, судството и во корупцијата. Во извештајот кој што вчера беше објавен, најзабележително назадување се покажува во првото поглавје, поглавјето за демократско управување, каде што веќе според оценката 5, таа оценка се однесува на полуавторитарни режими. Кај демократското владење, падот е од 4,75 на 5, поради политичката криза во која се наоѓа државата и конфликтното функционирање на државните институции. Од 2012 до 2015 година, демократското владење во Македонија беше оценето со 4,25. Формалната оставка на Груевски како премиер не го спречи да ја води владата и владеачката политичка партија од Сенка. ВМРО-ДПМН ескалираше со непријателство кон опозицијата, меѓународната заедница, граѓанското општество, независните медиуми и специјалното јавно обвинителство. Слободата на медиумите и нивната независност ја има убедливо најлошата оценка 5,25, што е одлика на авторитарна држава. Поларизирани медиуми, отсуство на дебати, политички прогон на новинари се само дел од забелешките во извештајот. Прв пат, независноста на медиумите беше оценета со 5 во 2014 година. За минатата година таа оцена да падне уште подолу на 5,25, што беше потврдено и годинава. Македонија пати од медиуми кои што се клиентски врзани со одредени интереси на партии, интереси на бизниси, не функционираат независно и според тоа не можат да ја исполнат својата улога да ги информираат граѓаните за важни теми на објективен начин, презентирајќи различни страни, за да можат граѓаните информирано да носат одлуки. Одложувањето на парламентарните избори, притисокот врз администрацијата да учествува на митинзи и заплашувањето на гласачите се причините за падот на оцената на изборниот процес од 3,75 на 4. Во поглед на судството, кај Freedom House има два периоди. Од 2008 до 2012 година, кога оценката е 4, и од 2013 до 2015 година, кога оцената е 4,25. Последните две години повторно е во пад. Во годинашниот извештај нотирано е дека оценката се должи на политичкото влијание на ВМРО-ДПМН во судството, одлуката на Врховниот суд за аболиција на председателот Иванов, непостапувањето на јавното обвинителство додека ги имаа на располагање дел од прислушкуваните разговори, сопките за СЈО и судски пресуди во корист на поединци од владеачката партија. Тоа се причините поради кои судството е оценето со 4,75. Американскиот State Department во извештајот за Македонија, кој го објави минатиот месец, исто така имаше конкретни забелешки за судството и владењето на правото во Македонија. State Departmentот нотираше политички мешања во судството, неефикасност, фаворизирање, пролонгирање на процеси, кршење на право на јавно судење, а имаше и сериозни забелешки околу блокадата на СЈО и прераспоредувањата на судиите во Скопскиот кривичен суд. Корупцијата исто така има пад во оцената, од 4,50 на 4,75. Тоа се должи на случаите кои беа откриени преку така наречените бомби, во кои високи државни службеници беа вмешани во милионски скандали, но и на инертноста на антикорупцијската комисија и на самата перцепција на граѓаните. Единствена институција која што има некаква функција во овој момент е специјалното јавно обвинителство, кое што по друга страна па е блокирано. Од тука и таа лоша оценка во борбата против корупција. Едноставно во Македонија се уште, за жал, се исплати да се биде корумпиран, а тој е всушност најголемиот адут во борбата против корупција, а тоа е да вие направите едно општество во кое што е висок ризик да се биде корумпиран и веројатноста дека ќе ве стигне казна е висока. Само така можеме да почнеме ние со борбата против корупција. Проблемот со корупцијата го потврдува извештајот на Transparency International, објавен во јануари оваа година, каде Македонија бележи пад за 24 места во однос на 2015 година и сега се наоѓа на 90-то место во светот.
Граѓанскиот сектор ја доби оцената 3,25, но тоа не значи дека и во овој дел немаше забелешки. Стигматизацијата на невладини организации од страна на ВМРО ДПМНЕ и медиуми блиски до партијата, процесот на десоросоизација, етикетирање на критички настроени новинари како предавници и платеници. Тоа се само дел од забелешките во извештајот. Со што се соочува граѓанското општество веќе некое време се затворени институции кои што всушност го избегнуваат сето она што граѓанските организации го прават во смисла на наблюдување на работата на институциите и од друга страна нудење на препораки. Тие препораки се игнорирани од страна на институциите. Кога зборуваме за граѓанско општество, зборуваме и за неформални издружувања, зборуваме за граѓански активизам. Граѓанскиот активизам во Македонија е жив. Поредено со регионот, полошо рангирани од Македонија се само Косово и Босна и Херцеговина, кои беа оценети со 4,94, односно 4,54. Само уште Албанија од сите држави во регионот има оценка поголема од 4, односно 4,14. Freedom House ја оцени Србија со 3,82, Црна Гора со 3,89, Хрватска со 3,71, а Бугарија со 3,29. Демократизацијата во Македонија и патот до Европската Унија ќе зависат од способноста на државата да ги примени системските реформи во најчувствителните области, сметаат од оваа невладина организација.